Доколку Македонија е сигурна и безбедна земја во моментов? Република Македонија е сигурна и безбедна земја поради една единствена причина, а тоа е пристебноста и разбирањето на нејзините граѓани. Ние живееме во едни турбулентни времења, соочени со сите денешни предизвици од безбедносен аспект, и повеќе од јасно е дека граѓаните се многу повеќе свесни отколку институциите и луѓето кои што добиле мандат да ги менаџираат и да ги водат тие институции. Настанот кој што се случи на 9 и 10 мај во Куманово го потврди тоа. Институциите беа од страна на поединци злоупотребени, направени големи пропусти во делот на безбедноста, се случи да се инфилтрира една милитантна група во општина Куманово, каде што како живо месо беа упатени представниците на безбедносните сили, се соочија со еден отворен конфликт во кој што имаше престрелки, дводневно пукање, но граѓаните на општина Куманово покажаа дека се многу посвесни и знаат што значи безбедност и стабилност на државата, и благодарејќи на нив истата таа безбедност и стабилност беше сочувана. Факт е дека институциите на системот се премногу порозни, и тоа поради една единствена причина, бидејќи со Република Македонија се владее недомаќински веќе 11 години. Нема суштинско и стратешко планирање во сите сегменти на функционалноста и функционирање на државниот апарат. Килниот министер прекина интервју на чувствителни прашања во однос на состојбите во армијата. До кога Македонија ќе вложува, речеме, само во полицијата, и како вие ги оценувате состојбите во моментот во армијата на Република Македонија? Во континуитет во државата се случува невидена милитаризација веќе 11-та година на полицијата и Министерството за внатрешни работи. Средствата кои што се планирале во минатото до 2006 година, каде што буџетот на одбраната во одредени моменти бил планиран и над 120 милиони евра на годишно ниво, денеска дојдоа во ситуација да достигне едва 80 до 90 милиони, кои што секоја година на крајот на годината повторно со ребаланс се крати и дократува. Од друга страна, се институциализира Министерството за внатрешни работи, тоа се милитаризира. И дел од сегментот одбрана на државата го превзема во своји раце. Тоа е со единствена цел, бидејќи овој систем со кој што владее оваа неодговорна власт на чело со Никола Груевски, покажува дека единствениот начин за да обстане и да се одржи на власт е да покрај тоа што ги политизира институциите на системот, да го користи сегментот безбедност за сочувување на власта. Што значи? Секоја власт која што е недемократска ја користи позицијата на полицијата преку монополот за физичко насилство и друг тип на вршење на притисоци врз јавноста и јавното мнение, особено на граѓаните на делот на изборите, за да се одржи на власт. Прекинувањето на интервјуто од страна на господинот Јолевски само го потврдува фактот на кој што ние како опозиција во континуитет веќе со години укажуваме дека одбраната во државата е доведена на дното во општеството. Факт е дека се соочиваме не само со безбедносни ризици, туку и последниот настан со поплавите кои што се случи во Скопје тука конкретно, покажа дека армијата, која што е согласно законот должна да се вклучи, како што и беше вклучена во надминување на елементарните непогоди, покажа дека нашите војници беа изложени и оставени самите на себе си на терен. Додека едни армии, сериозни армии, наши партнерски НАТО армии реагираат со сериозна опрема на терен, нашите војници беа испратени на терен без гумени чизми, гумени ракавици и основна работна опрема, да не зборуваме за тешка механизација и друга опрема која што е потребна во такви ситуации. Бидејќи ги спомнавте поплавите, нели овие природни непогоди покажаа дека добар дел од системот за заштита и превенција не функционира онака, нели, како што треба, и самите посочивте, што недостасува според вас? Значи, ние
елементарните непогоди не можеме да ги спречиме, без разлика која политичка партија владее со државата. Граѓанинот нема моќ над природата, а природата секогаш си го зема својот данок доколку ја чепкате. Но секако дека можеме истите да ги дочекаме подготвени и да ги превенираме. Кога велам подготвени, првенствено сметам на едукацијата на граѓанството, но и на техничката опременост на институциите кои што се задолжени да реагираат во такви случаи. Сите позитивни акти во државата од аспект на законски акти се донесени во периодот од 2004 до 2006. И тие се на сила, но за жал по истите не се постапува. Во овој случај, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување се токму тие најповиканите институции во државата кои што во вакви моменти мора да реагираат. Задолжени се согласно законот. Тоа што тие институции се крајно политизирани, а само еден податок ќе ви кажам, дека во овие две институции државата на годишно ниво вложува некаде околу 8 милиони евра директно од буџетот на Република Македонија граѓански пари. Имаме над 800 вработени во истите. Покажува дека истите не се соодветно нити опремени, нити оспособени да реагираат во вакви ситуации. Затоа, уште првиот ден премиерот Димитриев, се извинувам, се спушти на тоа ниво да повара помош во сендвичи и друг тип на храна од страна на одредени наши пријателски држави. Јас сум лично и во име на опозицијата благодарен што сите наши пријателски земји не се штедеа себе си и веднаш испратија техничка помош на Македонија. Прашањето е дали ние ќе се справиме со оваа тешка ситуација доколку не беа тие. На терен беше упатена веднаш војската. Војската е задолжена согласно член 35 од Законот за справување со кризи да реагира доколку биде побарано тоа од неа, но не и прва да се испрати на терен. Проблемот со поплавите во Република Македонија кој што однесе голем број човечки жртви, а за некои исчезнати се уште се трага на терен, првенствено дојде поради лошото планирање не само на обиколницата, туку и на инфраструктурата која што е на терен. Луѓето кои што се стручни на таа тема велат дека и пошумувањето е проблем, а имаме пошумување на цела Македонија во континуитет и неконтролирано сечење на шумите. Да не зборувам за сите институции кои што се задолжени за следење на метеоролошката состојба и така натаму. И видете, доколку имаше на терен најмалку три полициски патроли, сообраќајни патроли, и во истиот момент да ја затвореа Скопската обиколница, ние немаше денеска да говориме за таков број на човечки изгубени животи. За жал, пропустите се прават на основно ниво. И тоа што ние го правиме како држава, во делот на пропустите најскапо го плаќаат нашите граѓани кои што ни даваат доверба да ги водиме и одлучуваме во нивно име. Конкретно институцијата, Центарот за справување со кризи и Агенцијата Државна се директно задолжени да ја менаджираат оваа криза. Требаше да се формира главен штаб кој што ќе ги координира сите активности на терен. Таму на терен беше се во стилот на хаосот. Немаше институција која што имаше организирана команда и го менаджираше целиот процес на справување со состојбата и решавање на проблемите на граѓаните. Само еден податок ќе ви кажам. Тој е и самиот министер Јолевски го спомна. Значи, согласно уредбата која што е донесена од страна на владата уште во 2006 година, кога на нејзино чело беше представник од редовите на СДСМ, се уредува дека во рокот 3 часа, а истата уредба е на сила, се формираат брзи интервентни мобилни единици кои што реагираат на терен. Замислете, министерот Јолевски јавно во интервју призна дека хеликоптерот полетал дури во 5 часот са Бајле. Не сакам да го злоупотребувам моментот и да ги обесхрабрувам граѓаните, но мора да кажам дека државата од аспект на техничката подготвеност и на одбраната и нејзината мобилност е соочена со сериозни предизвици, бидејќи секаде системот е кородиран. Мора да дојде до
освестување на политичката елита и до промена на власта доколку сакаме нешто сериозно да промениме. Во друг случај ќе продолжиме да зборуваме само за аномалиите и за пропустите. Дали тоа значи дека армијата на Република Македонија, како што вие рековте, не е доволно подготвена да се справи со овој дел од незината работа, или справување со природни непогоди, освен во секторот на безбедноста? Како би ги наброиле клучни, кои се всушност клучните безбедносни ризици со кои се соочува Република Македонија и како на нив одговараат државните институции кои се за безбедност, кои се надлежни за тоа? Имаме некаде над 8000 припадници во армијата на Република Македонија и во Министерството за одбрана. И знаете, армијата е многу сериозен систем. Многу е тешко да го срушите, многу е тешко да го скршите, бидејќи првенствено зависи од волјата на самиот професионалец кој што е внатре. И покрај тоа што во континуитет тој систем се разградува од внатре, со политизација на поедини места во војничката хиерархија особено, унапредување по партиски, а не по професионален клуч, сепак е многу тешко да го растурите тој систем, бидејќи ние имаме таму, внатре во институцијата, многу сериозни професионалци кои што посветено и доследно си ја вршат својата работна задача која што ја добиваат од професионалците. Дали ќе го испратите со ракавици, гумени или без ракавици, војникот повторно ќе си изврши својата добиена задача, бидејќи тој не знае да каже не можам или не сакам. Тој секогаш вели разбирам и извршува задачата. Но прашањето е на кое ниво е моралот на самите војници. Кога вие гледате состојба дека една инженериска единица, конкретно на ниво сведена на инженериски батальон, е доведена во состојба до најголем дел од возилата не се во исправна состојба и во континуитет не се одржуваат, тогаш самиот војник си вели јас служам во армија која што не е компетабилна со стандардите кај што сакам да бидам, а тоа е НАТО и колективните системи за безбедност. Оставени се самите на себе си и мораат да импровизираат. Тоа не е сериозен пристап. Армијата не смее да преживува. Армијата секогаш треба да биде на пиедесталот, прва подготвена во секој момент да се соочи со секој безбедносен и одбранбен предизвик. Со какви предизвици се соочува Република Македонија? Па самата бегалска криза покажа со какви предизвици се соочуваме. Ни поминаа илјадници и илјадници бегалци низ територијата, за да државата првенствено се свести и институционално да реагира. Ако се сеќавате, до пред една година со велосипеди бегалците се движеа на главниот аутопат Александар Велики во државата, што укажува на факт дека државата бледо го наблюдуваше тој процес на миграција на населението, кој што е многу сериозен проблем не за Македонија, генерално за европските богати и моќни држави. И тука на почеток бевме оставени да се соочуваме со овој еден голем безбедносен предизвик самите на себе си. Потоа беше дополнително вклучена и армијата на Република Македонија, луѓето кои што беа професионалците упатени таму, завршија голема работа и за државата и за сите нас граѓаните. Но повторно ќе кажам, повеќе од необходно е континуирано инвестирање во одбраната, но суштинско инвестирање. Не може да се доведе во ситуација еден професионалец, припадник на армијата, да има само една униформа, да биде испратен на терен и истата, да нема можност да ја смени со друга, бидејќи нема задолжено друга. А верувајте ми, постоја такви моменти. Јас сум повеќе од сигурен дека нашите војници на армија на Република Македонија се подготвени да поминат преку сите работи во делот на извршување на своите задачи, но се поставува прашањето зошто токму политичарите и елитата која што ја води државата и Министерството за одбрана ја доведе армијата во таква состојба. Колку ваквата состојба на армијата дополнително ја доведува во безбедносен ризик земјата? Дали воопшто ја доведува? Значи, ваква армија? Ние генерално ги следиме глобалните текови на безбедност. Ние сме во центарот на Балканот, обкружени сме со голем број на држави кои што се членки на НАТО сојузот.
де факто сме влезени под чадорот на НАТО. Но проблемот е што ние како држава се имаме обврзана да ги следиме НАТО стандардите. Оваа влада на чело со Груевски во континуитет по дебаклот 2008 во Букурешт генерира класичен евроскептицизам во јавноста и тоа во континуитет го работи. Првенствено тоа го пласира преку нивни блиски медиуми, а подоцна и одредени политички представници јавно говорат за тоа. Денеска сме соочени со фактот дека Република Македонија не ги исполнува сите стандарди за полноправно членство во НАТО. Можеби ние тоа јавно нашите политичари и репрезенти од власта го говорат дека ги исполнуваат стандардите, но суштинската и реалната состојба не е така. Инаку, нашата безбедност, која што е резултат на нашата армија и првенствено на граѓаните, не е загрозена суштински, бидејќи проблемот и загрозувањето е регионално и општо регионално загрозување на општата безбедност во регионот и пошироко. Спомнавте бегалската криза, која моментално и не е толку актуелен или тој аспект, но Македонија може секој момент повторно да се соочи со неа. Дали власта ја злоупотребува оваа ситуација за добивање на политички поени, не само на меѓународната сцена, туку и овде внатре во земјата? Власта ја користи секоја ситуација, бидејќи ова е класично популистичко водење на политиката, и власта ја користи секоја можност за добивање на ситни политички поени во очите на обичниот гласач. Но трагајчи по подршка кај обичните граѓани, ние правиме суштински грешки кои што многу скапо ја чинат државата и не враќаат многу назад. Пак ќе кажам, дојдене моментот кога ќе се случат неминовни промени како резултат на волјата на граѓаните кои што ќе резултираат со политички промени во државата. Убеден сум дека ќе дојде нова политичка елита која што многу поодговорно ќе им пристапи на работите. Видите, живееме во држава која што е креирана за група на луѓе кои што се на власт. Македонија стана една креација по волја на поединците кои што ја водат. Имаме 20.000 задоволни граѓани. Покрај нив имаме уште 60.000 апсолутни лојалисти, партиски лојалисти на партијата на власт, кои што ги уживаат привилегиите на власта и живеат солидно. Сите останати сме доведени во состојба да бидеме во функција на власта и да им служиме. Македонија е претворена во држава на модерни робови. Тоа не е дозволено во 21-виот век. Тоа не е дозволено ниту во една држава во Европа. Да зборуваме денеска за општи демократски права на граѓанинот е депласирано. И моментот е дојден. Мора да дојде до една сеопшта стабилизација, политичка првенствено на државата и државата да се придвижи напред, бидејќи граѓаните се повеќе уморни од политика. Граѓаните и човекот како битие е создаден првенствено за да твори, создава и постигнува резултати. Резултатите да ги чувствува индивидуално, но и колективно, тоест општо.